Гласањето на престојните избори и покрај актуелната пандемија со ковид-19 ќе биде безбедно за граѓаните кои ќе решат да го остварат своето избирачко право, тврдат надлежните. Ќе се гласа согласно протоколите на Комисијата за заразни болести, кои предвидуваат мерки на заштита на избирачките места за луѓето кои го спроведуваат гласањето, како и за гласачите. Државната изборна комисија вчера организираше симулација на гласачкиот ден, што ја следеа наблюдувачите на изборите, меѓу кои и ОПСЕ ОДИХР, претставници на Министерството за здравство, на амбасадите, како и на политичките партии. Беше упатен апел до сите вклучени во изборниот процес да ги почитуваат здравствените мерки, упатствата и протоколите за предвремените парламентарни избори на 15 јули. Симулацијата според сите присутни потврди дека ќе се гласа без ризик за избирачите. Според протоколот за гласање, најпрвин полицијата на влезната врата од гласачкото место ќе бара гласачите да стават заштитна маска. По влегување во објектот, ред за гласање се чека на дистанца. При влегување на просторијата, гласачот прво ги дезинфицира рацете и ја подава личната карта на изборната комисија. Накратко ја симнува маската за идентификација, гласа и на излегување повторно ги дезинфицира рацете. Во просторијата за гласање не може истовремено да има повеќе гласачи од вкупниот број паравани за гласање. Гласањето на парламентарните избори на 15 јули ќе се одвива во три дена, а на изборниот ден ќе биде продолжено за 2 часа и ќе трае од 19 до 21 часот. На 13 јули ќе гласаат лицата кои што се во домашен карантин заради позитивен тест на ковид-19 и лицата на кои им е одредена мерка самоизолација со решение од Државен санитарен и здравствен инспекторат. На 14 јули ќе гласаат немоќните и болните лица, како и хронично болните и останатите лица кои согласно изборниот законик гласаат еден ден пред одржување на изборите. На изборниот ден на 15 јули избирачките места ќе бидат отворени во 7 часот наутро, а гласањето ќе трае до 21 часот.